нема да може да се легализираат. Бесправни објекти изградени во границите на Охридскиот регион, а за кое е утврдено дека не се во согласност со планот за управување со светското природно и културно наследство во Охридскиот регион. Бесправни објекти изградени во граници на заштитени подрачја, и тоа зона за строга заштита и зона за активно управување. Под три, бесправно изградени објекти во споменичка целина на строгото градско јадро на Охрид. Четири, бесправно изградени објекти во подрачје на заштитено недвижно културно наследство. Бесправно изградени објекти во подрачје во кое се врши или е планирана експлоатација на минерални суровини. Понатаму, нема да се дозволи да се стават во правна рамка бесправно изградени објекти во заштитени зони на аеродроми, бесправно изградени објекти во зони на гранични премини во радиус од 100 метри на граничната линија, бесправно изградени објекти на сообраќајници и на подрачја кои со урбанистичките планови е предвидена изградба на објекти од јавен интерес утврден со закон. Потоа, бесправно изградени објекти во заштитен појас на државни и локални патишта и во заштитен појас на железничка инфраструктура. Понатаму, нема да може да се стават во правна рамка бесправни објекти изградени на земјиште за кое во катастарот на недвижности е запишано право на хипотека. Нема да може да се легализираат стамбени згради, како и доградби и надградби на зградите со намена А2.